да пред да почне Христијан, само да кажам дека настанот ќе се снима и потоа ќе биде едитиран и објавен на социјалните мрежи и во медиум. За сите што се овде да знаат, само нормално имиња да се гледа само на говорниците. Добар ден на сите. Добра гетска криза со аспект на Западен Балкан. Денес имаме двајца гости, говорници. Тоа е професорот Драган Миновски и Сонја Ристевска од Агора Енергиевенде, експерт за праведна транзиција, која што долги години работи на оваа тема. Денес ќе разговараме за моделите кои што се необходни и чекорите кои што треба да се преземат кон праведната транзиција пред се во Северна Македонија и чекорите кои што треба да се преземат кон праведната транзиција пред се во Северна Македонија, но и пошироко како регион на Западен Балкан, бидејќи како земја нели припаѓаме во таа групација која што е аспирант за членство во Европската Унија. Ние сме единствената земја која што има поставено рокови или некакви планови за енергетска и праведна транзиција до 2030 година, што ќе подразбира затворање на капацитетите на термоцентралите и односно горењето на јаглен. Меѓутоа, колку тие планови се реални и остварливи за таков краток период останува да се види, додека останатите земји од Западен Балкан се уште немаат поставено јасни рокови, нити обврски кога би ги затвориле оние централи кои што горат јаглен и се едни од најголемите предизвикувачи на загадувањето, што секако блие како на здравјето на луѓето, така и на испуштање на јаглероден диоксид во атмосферата и влошување на климатските промени. Значи, неколку аспекти денеска ќе ги разговараме, како за национално искуство, односно што може да направиме ние и за подобрување на таа состојба, но и како регион, колку не се достатни европските фондови и кои средства може да ги искористиме за правена транзиција во која што нема никој да биде изоставен, односно со самото затворање на оние капацитети, што ќе значи економски и развојно за тие региони. Сега би му дал збор на професорот Драган Миновски од Електротехничкиот факултет. Повелете, професора, со вашето излагање и вашите размислувања за темата. Благодарност за поканата, благодарност за можноста да ги представам моите размислувања во делот на сегашната енергетска криза и енергетската транзиција, односно предизвиците во делот на енергетската транзиција за во наредниот период. Се надевам дека денес ќе имаме интересни излагања и дека од овие излагања на крај ќе произлезат конкретни заклучоци кои ќе може да се искористат понатака за навистина праведна, да имаме навистина праведна енергетска транзиција, која нема да биде сватена како оние транзиција од минатото, кога беа болни, кога навистина граѓаните кај нас, па и во Европа и во светот, ги почувствува драстично многу. Кога збориме за енергетска транзиција, значи тука мора да напоменеме неколку факти. Значи, во енергетиката постојат одредени циклуси, во развојот на енергетиката постојат одредени циклуси кои нормално со текот на годините, односно со своето, да кажам, исцрпување на одредени ресурси, се преоѓа од еден начин на друг начин на користење на енергијата, односно на производство на енергија. Во моментов мислам дека ги живееме последните години како инженери во делот на енергетиката, односно тоа како во моментов се користи електричната енергија, како се произведува електричната енергија, како ја користиме енергијата во целост и како таа понатака ќе биде произведена, односно ќе биде користена. Во делот на енергетската криза и енергетската транзиција која ја имаме денеска, значи, јас би кажал само нешто дека во делот на енергетската криза едноставно ги разголи, односно ги отвори реалните проблеми кои ги има нашиот електроенергетски систем и енергетски систем во целост. Со тоа што ние во минатото немавме некоја брза енергетска транзиција, односно нашата енергетска транзиција
почне многу бавно и многу бавно се одвива до моментов. Се надевам дека тоа нема да биде така во наредниот период и дека ќе имаме еден брзи промени, односно брза енергетска транзиција во наредниот период, се со цел да немаме вакви енергетски проблеми во иднина. Обновливите извори кај нас не беа толку многу застапени и не се толку многу застапени се до во овој момент. Значи, нашиот електроенергетски систем се базира на производството на електрична енергија од јаглен, скоро 50-60-70%, зависно од годините во делот на електроенергетиката, производството на електрична енергија е од електраните на јаглен, односно од производство фосилни горива. Многу мал дел е отпаднат во делот на производството на електрична енергија од обновливи извори, како што се фотоволтаични електрани, ветерни електрани. Во делот на хидроелектраните, производството на електрична енергија е на ниво некаде од 15-20-25%, зависно од тоа каква хидрологија имаме во текот на годината. Меѓутоа, исто така, во овој дел, многу малку е направено во делот на енергетската ефикасност, која е клучен аспект во делот на енергетската транзиција. Во овој период, енергетската криза, што уствари ни отвори, односно, што уствари какви проблеми, какви предизвици се во делот на оваа енергетска криза. Цените на електрична енергија и на енергија воопшто драстично порасна во предходниот период и изложеността на граѓаните во делот на трошоците за енергија на едно домаќинство се навистина големи и стануваат се поголеми од ден на ден во делот на потрошувачката на енергија и во делот на потрошувачката на електрична енергија. Оваа висока изложеност на граѓаните на крај ќе произведе, да кажеме, поголема енергетска сиромаштија, која кај нас и така не е мал. Така да, оваа енергетска транзиција треба да ја разгледуваме од неколку аспекти. Да, од аспект на производство на електрична енергија од обновливи извори на енергија, премин од производството на електрична енергија од јаглен и од фосилни горива кон обновливи извори на електрична енергија. При тоа, значи, како што кажавме претходно, голем дел, односно голем аспект треба да се стави од на енергетската ефикасност, бидејќи сите сме свесни дека оној заштеден мегават час или киловат час енергија со енергетска ефикасност е најефтиниот киловат час што може да го најдеме на пазар. И исто така мора да се внимава во делот на социјалниот аспект од енергетската транзиција и изложеността на граѓаните кон се поголема енергетска сиромаштија. Затоа мора да се внимава во делот на ранливите категории на граѓани, во делот на тоа енергетската транзиција да биде праведна и праведно да биде изреализирана во наредниот период. Значи, треба поголем аспект, поголема помош да се стави на ранливите категории на граѓани. При тоа треба да се утврди, да се направат, односно да се дефинираат конкретни дефиниции за тоа кое домаќинство е енергетски сиромашно домаќинство, кое домаќинство на вистина има потреба од помош од државата, и при тоа не заборавајќи дека и сите домаќинства други ќе бидат изложени на се поголеми трошоци во делот на енергијата. Меѓутоа, кога разговараме за праведна енергетска транзиција, тука не треба да заборавиме и на оние региони во нашата држава, како што се Кичевскиот и Битолскиот регион, каде што граѓаните ќе бидат најпогодени од целата оваа енергетска транзиција со затварање на електраните на јаглен, односно на фосилните горива. Затоа, поголем аспект треба да се стави за новие граѓани, односно новие вработени, кои во иднина ќе треба да се преориентираат кон други, да речем, работи кои ќе им ги полнат семените буџети во наредниот период, бидејќи на еден начин тие ќе останат без соодветни работни места. Кога зборуваме за праведна енергетска транзиција, сметам дека најправедниот начин за енергетска транзиција во нашата држава е со една стратегија во самата компанија ЕСМ, која во моментов ги оперира овие две
големи термоенергетски капацитети, која ќе биде во склад со нормално стратегијата за развој на енергетиката во нашата држава во наредниот период, и која ќе ги опфаќа, овие транзициски периоди, се со цел да имаме преквалификација на работната сила која во моментов е вработена во термоенергетските капацитети, но и преадаптација на одредени енергетски капацитети, како што се термоелектраните, за производство на електрична енергија од обновливи извори, но и за производство на опрема за обновливи извори, како и одржување на обновливите извори во наредниот период. Зошто ова го говора? Во моментов во термоенергетските капацитети се вработени некаде околу 4000 вработени, односно 4000 работници имаме во овие термоенергетски капацитети. Со затворање на овие термоенергетски капацитети, по автоматизам, ние имаме 4000 домаќинства кои ќе останат без месечни приходи во наредниот период. Меѓутоа, доколку се преадаптираат овие термоенергетски капацитети во капацитети за производство на електрична енергија од обновливи извори, посебно од фотоволтаични електрани, тогаш дел од овие работници ќе останат понатака да работат во овие фотоволтаични електрани кои би работеле во склоп на овие термоенергетски капацитети. Дел од нив, бидејќи не се потребни до толку многу работни места во моментот, понатака би имале можност, доколку се преадаптира одреден капацитет за производство на опрема за обновливи извори во самите термоенергетски капацитети, би работеле таму, но и би се отворила друга можност, бидејќи во наредниот период имаме исто така, се навестуваат, односно, промени во подзаконската и законската регулатива, каде што и граѓаните ќе можат да учествуваат во производството на електрична енергија за собствени потреби, но и за потребите на електроенергетскиот систем, вишокот на електрична енергија да го предаваат во електроенергетскиот систем, во тој момент, значи на тој начин, се отвараат можности за овие работници понатака да работат и на нови проекти во овој дел, но и на производство на, како што кажав, и на опрема од обновливи извори, кој понатака би се пласирала на пазарот во наредниот период. Во делот на енергетската транзиција што се однесува до електраните на посилно гориво во нашата држава, јас не би додал повеќе, едноставно тоа дека треба да се постават реални таргети, кога тие треба да се затворат, и треба да се направи реална стратегија како производство на електрична енергија од овие капацитети понатака да се замени, односно да се обезбеди електрична енергија во државата, се со цел оваа енергетска транзиција на крај да доведе до поголема стабилност и сигурност во снабдувањето со енергија. Што се однесува до кризата во моментов и како таа во наредниот период може побрзо да се преброди, јас би додал само неколку аспекти. Оваа криза не е наша криза, односно не е криза од домашното работење или неработење на енергетските компании. Точно, и тоа има влијание во делот на енергетската криза, меѓутоа сето тоа е на некој начин предизвикано од нас. Ние сме многу мала држава која ниту можеме да влијаеме за подобрување на глобалната енергетска криза, ниту пак можеме да влијаеме кон некоја пак поголема, односно глобална енергетска криза или регионална енергетска криза. Меѓутоа, со зголемено домашно производство на електрична енергија може многу да се влијае на подобрување, односно намалување на влијанието од енергетската криза во нашата држава. Замислете, во моментов да имавме домашно производство, собствено производство на електрична енергија од домашни енергетски капацитети, во тој момент, значи, немаше да имаме никакво ценовно поголемо влијание врз цените на електрична енергија во нашата држава. Сепак, со либерализацијата на пазарот, значи, се отвараат и многу можности за поголема регионална соработка. И таа регионална соработка во овој момент ќе може дополнително да влијае на подобрување на сигурност и стабилност во снабдувањето со електрична енергија во наредниот период, но исто така и во подобрување на и забрзување на енергетската транзиција во нашата држава.
главен аспект во делот на енергетската транзиција е демократизација на енергетскиот систем, односно на енергетиката во целост. Исто така многу значено, покрај овозможувањето на граѓаните да си произведуваат електрична енергија за собствени потреби со можност дел вишок од таа енергија да ја продаваат на пазарот, се и енергетските задруги. Енергетските задруги се многу значаен аспект во делот на енергетската транзиција во Западна Европа и во развиените држави. Така да за другите во овој период треба да се дује да влезат во еден аспект на промени во делот на законската и подзаконската регулатива, што ќе овозможат здружување на граѓаните, производство на здружување на граѓаните со цел производство на електрична енергија од обновливи извори и можност за учество на самите граѓани во делот на енергетската транзиција. Во овој дел, значи, јас би останал тука, понатака би останал слободен за прашање и дискусија во наредниот. Така, професора, благодарам за ова излагање. Може да продолжиме сега и со нашата втора говорничка, Сонја Ристоска, која што се вклучува од Берлин, инаку долги години работеше и во Македонија, а сега и во Германија, така да има големи познавања за темата правена енергетска транзиција, но и опат на теми како енергетска сиромаштија и енергетска ефикасност. Повели Сонја со твоето излагање, односно што мислиш ти за процесот на направена транзиција, колку оваа енергетска криза ќе влијае на тој момент и што може да очекуваме од тој процес на евроинтеграција во поглед на достапност на фондови. Океј, фала. Фала Христијан за уведот. Да, само да се, мислам како што кажа, ти веќе 4 години работам на енергетската транзиција во Југоисточна Европа, како земјите од Западен Балкан, така и земјите кои што се веќе во ЕУ, од страната на мојата организација, истражувачкиот центар Агора Енергиевенде, со главно седиште во Берлин. Она што, мислам, фала на вашата покана, што можам да го споделам генерално од регионален аспект, бидејќи го покривам целокупниот регион и како мал регион идејата е дека тоа треба да се интегрира во еден единствен заеднички пазар, поготоа затоа што транзицијата подразбира менување на целокупниот систем на како функционираше енергетскиот сектор до сега и идење кон повеќе децентрализиран пристап со повеќе обновливи извори таму каде што условите се најдобри, поврзување на пазарот, делење на таа енергија и така натаму. Она што го само ќе се надоврзам на што го збореше професорот Миновски, нели од Македонија идење кон регионално ниво. Ако збориме за Западен Балкан, бидејќи нели проектот на кој што вие работите токму за тоа. Значи тој концепт тек допрва се развива, односно правената транзиција како таква е во незините зачетоци. Затоа што освен Македонија, ниједна друга од земјите од Западен Балкан нема објавено датум за конечно напуштање на јаглен од како нели главен енергенс во електроенергетскиот сектор, што значи дека без да имате вие конечен датум за кога ќе ги затворите термоелектраните, не можете да зборете за правена транзиција на самите региони и пошироко нели на сите сектори кои што би биле засегнати од затворањето на нели користењето и потребата на лигнетот, нели бидејќи најмногу има лигнет во Западен Балкан. Така да тие процеси се доста се уште на почеток. Постои една регионална мрежа за региони нели call regions, на македонски за жал нема многу добар превод. Каде што во моментов постојат само одредни твининг програми, искрено не сум запознаена дали воопшто или битолскиот или кичевскиот регион се дел од оваа програма за размена на искуство со региони каде што се произведува енергија од термоелектрани во ЕУ. Оно што е главниот проблем и во транзицијата и во Македонија, базирано на ова е дека нели освен што е на самиот почеток и сега треба да се направат и акциски планови, значи како би била таа правена транзиција, кои региони,
мислам, колку треба да се вложи во самите региони, што тоа подразбира не само во обновливи извори зборам, нели, не само замената на термоелектраните, туку и отворање нови работни места, поддршка на сектори кои што нели ги нема во тие региони, меѓутоа нели со затворањето на термоелектраните би можеле да се развијат. Значи целокупниот социоекономски развој на на самите региони е тек во зачеток. Она што е моја некаква нели вака гледајќи од страна, заклучок е дека регионите на запад во Западен Балкан кои што зависат од јаглен и самите држави доста малку соработуваат на оваа тема за правна транзиција. Граѓанскиот сектор, да, има, би рекла, солидна нели соработка, развојна на искуство, што каде да се случува, како може да се помогне, меѓутоа зборам на државно ниво, значи зборам на ниво на носители на одлуки, на политички елити, доста малку се разговара и се збори на оваа тема. Поготово гледаме во услови на криза, главниот приоритет е нели безбедност на снабдувањето, затоа што сите земји доста зависат од фусилни горива, поготово од Русија. Тука секако ги ставаме и нафтата и гасот. Што значи дека фокусот е секогаш преориентиран на некаква си национална енергетска безбедност, а не толку на како некои bottom-up процеси, значи тоа од долу нагоре процеси би можеле да помогнат во обезбедување на таа енергетска безбедност. Така да овие процеси се сеуште би рекла за жал на самите почетоци. Она што исто така доста фали, би рекла, во регионот и повторно, значи, би рекла и дел е тоа така поради тоа што земјите се доста неактивни, државите или владите се доста неактивни во тој процес е обезбедувањето на фондови за таа правена транзиција, бидејќи тие процеси се доста скапи, значи таа целосна трансформација. Значи повторно не зборам за инвестиции во обновливи извори, значи тука имате и приватни, има развојни банки кои што учествуваат со помош со кредити, поволни заеми така натаму, зборам значи за целокупниот социјекономски развој кој што следи со затворањето на термоелектраните. Тие процеси секако исто така чинат средства. Колку што знам, исто така и во Македонија се нема никаква нели цена колку тоа би чинало и колку фондови се потребни. И тоа е нешто што би требало да нели со текот на времето, иако нема многу време преостанато да се исправи. На ниво на ЕУ, еве да објаснам само накратко, на ниво на ЕУ пусти така наречен just transition механизам или механизам за правена транзиција, кој што е еден огромен како чадор платформа или чадор фонд, каде што има неколку различни столбови. Тоа е еден огромен фонд преку кој што се финансира правената транзиција во земјите членки на ЕУ. И на главниот фонд под овој Just Transition механизам е Just Transition Fund, значи фонд за енергетска транзиција, каде што секоја земја од ЕУ што има термоелектрани и има објавено, мислам, секако сите мора да објават датум за напуштање на јагленот, има одредени фондови за секоја година, кои што може да ги користат за тоа социоекономско обновување на самите региони за јаглен. Самите региони кои што го користат јагленот, така да кажам. Тоа во аспект на Западен Балкан се уште не постои како такво на ниво на регион. И е тоа нешто што, нели, заклучувате се дека ако сакаме земјите побрзо да објават датум кога го напуштаат јагленот, нели, која година тоа што го кажуваше професор Минновски, нели, да се постават таргети, па да се оди кон тоа да се исполнат тие таргети така натаму. Иако би морала тука да додадам дека за жал државата нема многу маневар околу таргетите, затоа што ние ние зборам целокупниот регион, не само Македонија, не е ова само нешто, нели, Македонија што мора да го прави како членка на енергетската заедница, мораме да ги следиме таргетите на ЕУ. Кои се таргетите на ЕУ? Минус 55 помалку емисии во 2030 година во споредба со нивото во 1990 година. И нели главниот таргет е целосна декарбонизација во 2050 година и сите земји се подписнички на така наречената патока за декарбонизација или декарбонизацијен роудмеп кој што е подписан лани инаку.
И сите земји треба да се стремат кон тоа да воведат одредени работи, значи да се воведе долгорочно планирање, значи кога ќе се напушти јаглен, колку обновливи извори на енергија ќе има, нели, вложување во енергетска ефикасност. Понатаму да се воведе карбон прајсинг, значи оценување, поставување цена на CO2 емисиите, кој што се уште исто не постои, тек допрва треба да се воведува во повеќето од земјите. Така да постојат, значи, тешки, би рекла, реформи наредните, не се ни веќе 10 години. Кризата со војната во Украина само го зголемува притисокот, бидејќи, нели, ние земјите се доста мали, што значи дека имате доста, би рекла, ограничени пазари, и зависат од тоа што се случува на странските пазари за енергенци, поготово во Европа, бидејќи таму сме, тоа е што е. Што значи дека ваквите кризи само ќе имаат се повеќе и повеќе негативно влијание и бидејќи секако ЕУ е таа која што се обидува да се нели откачи наредните, би рекла, неколку години, може и за година две од руските енергенци. Тоа секако нели би имало влијание и врз тоа какви енергенци се користат на Западниот Балкан. Што значи дека овие процеси за жал мора да побрзаат и нели повторно ќе кажам тие таргети нели би требало да бидат соодветни на она што се локални околности, меѓутоа друга страна како мали земји кои што се трудат да влезат во ЕУ што поскоро нема тука многу простор за маневар, мислам дека тоа би требало да биде доста јасно на носителите на одлуки дека сепак ситуацијата е така како што е и она што максимум може да се направи е да се забрзаат реформите, значи да паднат последните бариери за да има поголемо користење на обновливите извори на енергија, да можат значи домакинствата да поставуваат панели на собствените кровови да произведуваат струја, да можат да се формираат значи тие енергетски задруги на локално ниво, на местно ниво и така натаму. Секако нели пристап или лобирање би рекла према ЕУ и другите меѓународни финансиски институции за нели да има пристап и самата држава како држава до одредени фондови за таа трансформација бидејќи сепак земјите се нели се уште во развој и немаат нели како и на Германија не можат да го понесат товарот сами, барам тоа е очигледно. Така да тоа е околу праведната транзиција, таргети има, државата треба да ги следи, средства достапни има, меѓутоа нели треба да се направи некаков план за како тие би се добиле и она што треба да го направи државата е нели тој акцијски план за напуштање на јаглен, која година колку што се затвара, во што се инвестира, како се помага на регионите со колку средства и така натаму. Кои се капиталните инвестиции кои што ќе влезат во пайплайн за замена на ригбито осломи и така натаму. И тоа е тоа. Значи, и, нели, кризата само, мислам, нека ги забрза тие некои процеси. И оно што преостанува е дека, навистина, нели, треба сериозно наредните 8 години да земјите од регионот се зафатат со тоа дека оваа трансформација мора веќе да за разлика од преходните би рекла 10 на 20 години, оваа трансформација мора да веќе да се забрза. Така да ете, тоа е на кратко, нели регионалната би рекла перспектива во склоп на она што се случува на ниво на ЕУ и нели ембаргата и према Русија и кризата и војната. Фала. Лично. Продолжуваме со Александар Гјоргјевски, председател на Здружението за одржлив развој и Гресонце од Скопје. Александар, вие работите на една студија на европско ниво заедно со Зелената Европска фондација, односно правена транзиција во Европа за подобар свет или подобро место за живење. Па може да ни кажеш накратко што ќе опати оваа студија и кои активности вие ги преземате како невладина организација на национално и на европско ниво со вашите партнери во поглед на праведната транзиција. И благодарам, Христијан. Прво да кажам, значи, пофал би за 20-та говорници. Навистина, значи, ја офатиат оние два аспекти, што всушност и се вклучени во ово истражување и во самиот проект. Овој проект значи е со Европската зелена фондација GEF, Green European Foundation. Таа опфаќа повеќе партнери од повеќе земји.
да ги спомнам само би сакал, значи у мрежи од Србија, Федерацијата на млади европски зелени, потоа е значи Transition Verde од Шпанија, од Белгија е Ойкос, од Финска е Визио, имаме од Британија, од Хрватска исто Институтот за политичка екологија и ние како изгрејсон се ја офаќаме Македонија и регионот на Западен Балкан. Значи, и од самите дискусии до сега може да се види значи, зошто се работи на темата. Таа е многу актуелна не само веќе кај нас, во Европа е долги години веќе актуелна, заради климатската криза и заради трансформацијата која мора да ја доживе светската економија заради глобалните климатски промени, нормално. Значи, во насока на самото истражување и на проектот, на темата праведна транзиција, значи, целта е да се разменат искуства помеѓу партнерите, значи, да се согледаат, значи, оние работи што се во Европската Унија, што се случува така, таму, но исто така и да се воочат, значи, оние проблеми кои ги имаат земјите и надвор од Европската Унија, затоа што капацитетите на тие земји не е еднаква, не е иста, како што не е иста и во Европа на северот и на југот и на истокот и на западот, нели? И ова истражување, значи, ќе биде заокружено со една студија која ќе биде промовирана кон средината на мај 2022 година. На сите учесници денеска ќе биде, значи, ќе ви известиме по мејл, ќе ви ја пуштиме публикацијата во електронска форма за да се информирате повеќе за истражувањето и за заклучоците од истражувањето. И она тоа е тоа што јас би можел да го кажам и за проектот и за книгата. Во очекување сме, значи, промоцијата да биде кон средината на мај, како што веќе реков. И би сакал да продолжиме можеби со двајцата говорници една дискусија. Христијан, ако е тука, можеме да продолжиме. Да, да. Ти благодарам за овие информации. Ја очекуваме секако студијата и оние податоци кои што ќе бидат многу корисни за креирање можеби предлог политики и преземање на некои конкретни чекори и мерки. Јас првото прашање би го упатил до професорот Минуски. Тоа што мене ме интересира, поставаме многу други. Вие доаѓате од една академска средина, сте окружени со млади луѓе, креативни. Колку, речеме ние како Македонија и како регион, чекаме на некои решенија од страна, може би некои готови решенија, а не се фокусираме на оно што ние го имаме како потенцијал. И дали мислите дека е потребно да се инвестира во иновации во поглед на енергетиката и на решенија кои што ќе бидат достапни од самите универзитети, да направиме една паралела, да речеме, со онај стартап систем во некои земји како Израел и останатите кои што го развиваат, кои се фокусирани околу самите универзитети и од таму произлегуваат нови технологии, нови стартапи, колку можеме ние еден таков модел да примениме на нашите стручни факултети и од таму да прилазат некои нови иновации и решенија во поглед на справување со енергетски кризи и со климатската криза. Почнам од позади, од последното прашање, бидејќи ова беа неколку прашања во едно склопени. Благодарам пред се. Значи, колку е значајно факултетите, универзитетите да бидат вклучени во целата ова, да кажам, програма за надминување на енергетската криза и за успешна и брза реализација на енергетската транзиција, сметам дека треба да бидат многу вклучени. От аспект што нашето општество е многу политизирано. И ние имаме одлични стратегии за енергетика, меѓутоа одлични читанки, одлични книги, кои во реалноста не се реализирани. И што се случува во нашето општество? Значи, каде е проблемот? Доаѓа една политичка гарнитура и таа си има своја стратегија за развој на енергетиката, односно своја програма за развој на енергетиката, која сака да изреализира во период од 4 години.
во енергетиката ништо не се случува за 4 години. Значи, во енергетиката еден проект за една прилично мала фотоволтаична електрана поголема од 1 мегават, да речеме до 10 мегавати, може да се реализира најбрзо, почитувајќи ги административните процедури, законски, подзаконски акти, најбрзо во период од 3 години. Само една студија за влијанието врз животната средина на енергетскиот објект треба да се чека минимум година до година и пол. Реализацијата е исто така во период од 1 до 1,5 година. Тоа се 3 години. Значи, немаме проект во енергетиката кој се реализира многу брзо. А политичките партии, согледувајќи дека својот мандат го имаат за 4 години, сакаат брзо да изреализираат одредени проекти во енергетиката. Брзо во енергетиката не се реализираат. Што се случува исто така? Значи, во период од 4 години, политичката структура, односно владата како политичка структура, некоја од повеќе политички партии составена, има одредена своја владина програма, која на некој начин е преточена од политичките програми од на партиите кои се учесници во власт. И таа владина програма е владина програма на една политичка структура. Меѓутоа, кога се менуваат владите, се менуваат и политичките структури. И тогаш, по автоматизам, се менува и владината програма во делот на енергетиката. А ниту една владина програма па не ги следи стратегиите во делот на енергетиката, економијата, животната средина и така натаму. И ние во последните 30 години имаме една стагнација во делот на развојот на енергетиката. И ова се главните аспекти, главните причини. Како тоа може да се реши? Може да се реши на некој начин што сите политички чинители, сите чинители во општеството ќе седнат и ќе се договорат за една стратегија за развој на енергетиката. Јас сум сигурен дека едната политичка структура и другата политичка структура ни сака добро на државата во делот на енергетиката, а и ни владиниот сектор, значи главната задача на невладиниот сектор е за да ги коригира овие политички структури, односно влади и власт во државата во делот на тоа правилно да ги изреализираат проектите како во енергетиката, економијата, животната средина и така натаму и така натаму. Секоја невладина организација посебен настап на поле на делување на овој својот посебен. Кога ќе ги седнете сите тие, да кажам, чинители во општеството, да направат една стратегија, односно еден план за развој на енергетиката во државата, односно план за развој на енергетската транзиција, и да се подпишат на некој документ, било каков, некоја декларација, меморандум, не знам, било каков документ, кој на еден начин ќе ги принуди да се придржуваат кон тој документ и кон тие договорени аспекти. Ето тоа како се постигнува? Се постигнува со деполитизација на делот на енергетиката, со формирање на посебно министерство или посебна институција која ќе биде задолжена во делот на енергетската транзиција, и која на некој начин ќе биде во корелација со одредени институти на универзитетите во државата, во делот на енергетиката, животната средина и економијата. Енергетската транзиција не треба да ја гледаме само од енергетски аспект. Да, таа навистина е наречена енергетска транзиција затоа што најмногу ја засега енергетиката. Меѓутоа тука имаме и животна средина, тука имаме и економија, тука имаме и труд и социјала. Тука имаме повеќе аспекти. Така да еден институт, односно еден збир од повеќе институти кои ќе имаат заедничка цел праведна и брза енергетска транзиција во државата. И потребни се конкретни чекори. Не ни се потребни веќе документи. Во државата имаме еден куп документи, еден куп студии, куп закони, куп подзаконски акти, така натаму и така натаму, куп документи, кои на крај, ретко кој ги погледнува, ретко кој докрај ги прочитал, и ретко кој реализирал нешто од тие документи. Затоа, велам дека формирање на институт, формирање на посебно Министерство за енергетска транзиција, може да биде тоа Министерство за енергетска транзиција и животна средина, на некој начин. Меѓутоа, формирање на посебно Министерство за енергетска транзиција е клучно
за брзо и успешна реализација на овие документи. Што се однесува на вториот дел од прашањето, јас ќе одговорам само ова. Ако од имење Чипр, едноставно ние што правиме како држава? Го следиме патот на развиените држави од Западна Европа и од светот, како тие го поминале во делот на енергетската транзиција. Значи, јас сега ќе кажам, јас бев сведок пред 3 години како во Германија се затвори последниот рудник за јаглен. И како во тој момент свечено рударот кој работеше во тој рудник, последната грудка од јаглен му е предадена на председателот на Германија и на тој начин се затвори последниот рудник за јаглен во, во таа држава. Кога тие почнаа да кога тие ги затворија, кај нас почна процесот на да се размислува како да ги затвориме рудниците за јаглен. И сега ние ги одиме тие 15 до 20 години што Германија веќе ги помина пред нас во претходниот период. Меѓутоа, во моментот во Германија се развиваат проекти за складирање на енергија како вишок од обновливите извори во периодот кога тие нема да можат да, да произведуваат. Најдето обновливите извори, фотоволтаичните електрани, произведуваат електрична енергија во текот на денот кога имаме сончево зрачење. Ветерните електрани во периодите кога има ветер. Меѓутоа, немаме постојано ветер, немаме постојано сонце, мора одредени вишоци од таа енергија да складираме и да направиме такви системи за складирање на енергија, за да во периодите кога немаме производство од обновливите извори, таа енергија складирана да ја користиме во електроенергетски систем. И во моментов се реализираат неколку пилот проекти во делот на термални капацитети за складирање на енергија со растопена сол, со компресиран воздух, со втечнет воздух и така натаму и така натаму во Германија и во светот. Во Чиле веќе се реализираат одредени големи крупни проекти во таа. Е сега на нас како држава не треба многу да чекаме, него треба ние да повлечеме крупни чекори напред, да скупнеме одредени периоди кои ги поминале тие развиени држави и да стигнеме до тоа, до, до тоа ниво, да кажеме, на развој во кој, во кој што се во моментов тие и да почнеме со реализација на такви проекти. Во моментов, што исто така сакам да, да, да потенцираме еден друг аспект, во моментов во државата се размислува на да се реализира проектот за реализација на дистрибутивна гасоводна мрежа. Гасоводна мрежа. Проект кој ќе чини некаде околу пола милиарда евро. Јавно-приватно партнерство или приватна инвестиција без разлика, на крај таа инвестиција преку одредени такси, даноци, дистрибутивни или преносни такси ги платиат граѓани, ја платиат граѓани. Во Холандија, во Англија, таквите проекти, односно таа дистрибутивна гасоводна мрежа, во моментов се откопува. Се прават посебни когенеративни постројки пред градовите, пред населените места и се дистрибуират само топлинска енергија. Ние, значи, одиме во проект во кој уште сега сме сведоци дека нема иднина. Холандија и Англија веќе почнуваат да го демонтираат тоа. Грешките во енергетиката, целта која ми е, сакам со овој проект да кажам дека грешките во енергетиката се многу големи и се многу скапи. И многу тешко се поправа. Енергетски музеи на оваа држава не и треба. Имаме доволно музеи од секаков тип. А енергетски, значи во моментов, не и треба. Сведоци бевме дека 12 години термоелектраната Неготино, која беше на мазут, ја чувавме како ладна резерва, потрошихме преку 40-50 милиони евра, чувајќи ја како ладна резерва во овие години, и не инвестирајќи ништо, таа електрана да се пренамени на некој начин, на некој обновлив извор на електрична енергија или на било каков друг извор на енергија кој помалку ќе загадува и ќе се реализира. Тоа е еден музеј. Музеј од 210 мегавати, кој чинал на времето, сигурен сум дека некаде околу 200 до 300 милиони евра или долари.
такви музеи на оваа држава, која не е толку многу богата, не и треба. Затоа треба да се слуша академската, треба да се слушаат професорите, треба да се слушаат универзитетите, факултетите, треба да се слушаат невладените организации. Треба да се слушаат сите оние чинители кои се засегнати во делот на енергетската транзиција. Благодарам. Добро. Јас имам едно следното прашање ми е до Сонја. Веќе се најавени неколку големи проекти во Македонија за изградба на обновливи извори на енергија, соларни и ветерни централи. Меѓутоа се станува збор за индивидуални приватни инвестиции кои што иако им е даден приоритет, сепак станува збор за странски инвестиции. Од една страна нивниот ефект само навистина ќе биде товар, бидејќи се намали зависноста од фосилни горива, меѓутоа повторно доаѓаме до еден момент на централизиран енергетски систем каде што неколку мина поединци или компании ќе го имаат главниот збор. Може ли да направиш некоја споредба со овие планови што сега ќе се реализираат во наредните години и на европско ниво, како е тоа регулирано? Колку е оставен простор за одлучување на самите граѓани во поглед на инвестиции во енергетскиот систем? Да, па добро, нели тешко да се каже, бидејќи секоја земја, иако нели следи регулативата, не е у ниво, како е тоа регулирано на национално ниво, има разлики од тоа дали збориме за Германија, која што нели федерално, мислам, нели федерација, значи имате на федерално ниво различни исто така правила и прописи кои што важат за разлика од, не знам, Франција, каде што, например, могу поцентрализирано се носат одлуки за тоа во што се инвестира. Бидејќи ниде сепак таму, што би се рекло, работот на енергетскиот систем е нуклеарната енергија. Така да има разлики, постојат разлики. Секако имате нели исто за вклучувањето на граѓаните, некаде е тоа подобро, некаде е тоа не толку добро. Земјите од југоисточна Европа, нели би рекла, како на пример Бугарија, Романија, се да речем некој од последните од кои што исто ги вклучуваат малите потрошувачи, граѓаните како прозумери во овој целокупниот развој на енергетскиот систем. Повторно ќе нагласам, значи постои многу малку размена поготово со соседите на овие теми, за жал. Така да и она што би можела да се научи како добра и како лоша лекција никако изоставува целата приказна. Грција, например, многу добар пример, затоа што они имат, например, доста развиен сектор прозумери. Се доста, да би рекла, доста добро вклучени во самиот пазар, поготово комерцијалните прозумери, значи како малите и средните предпријатија или хотели, пекари, така натаму, нешто што нели Македонија би можела да го развие како систем, меѓутоа нели повторно таа некака комуникација со работка, осам би рекла на ниво на граѓански сектор, на ниво на држава изоставно и едноставно не е таму. Секако е позитивно тоа што се отвора пазарот за странски инвеститори. Мислам, идејата е и да нели државата биде привлечена за без разлика од каде доаѓаат инвеститорите, дали за домашни, дали се странски, значи да постојат услови каде што би можеле да имат брз поврат на собствената инвестиција и нели удел во БДП-то на државата. Она што изостанува во многу случаи кога збориме за обновливи извори, па дури би рекла за големи капитални инвестиции во самиот регион, е нели улогата на државните компании или јавните компании, значи како во Македонија било случајот ЕСМ, во Србија ЕПС, има неколку во Босни и Херцеговина компании, така натаму, и тука веќе се соочува државите со проблем, би рекла. И преземање на и менаџирање и сервисирање на кредити, договарање со развојните банки и имплементирање или градење на ресурси. Која е причината за тоа, искрено не би знаела. Тоа е нешто што мислам дека на државно ниво треба да... Мислам дека дело тоа е оно што и самиот професор Миновски кажуваше, тоа е нели дека инвестициите во енергетика не е нешто што е од денес утре, и нели треба години, треба развојни планови, треба физибилити студии, нели треба да се договорите за каков кредит ќе земете, на колку години ќе се враќа, по која цена ќе се продава таа електрична енергија, кој ќе откупува,
каде ќе се дава и така натаму, значи тоа не се баш толку едноставни работи и бидејќи нели во многу случаи во целиот регион имаме од правење планови од 4 за 4 години, дури помалку, во многу случаи има секогаш и предвремени избори во сите земји. Поради таа ситуација или политички кризи, например, Косово, ако се сеќавате, имаше повеќе од година денека, што, например, не можеше да формира влада. Вие во такви случаи, реално, не можете ништо да планирате во сектор на енергетика. Значи, едноставно, тоа е тоа. Се закочува. Македонија исто се случи со слична политичка криза лани, така да сето тоа влијае на тоа да вие немате, би рекла, конзистентно планирање во енергетскиот сектор, кој што нели би придонело до тоа да ние ги видиме тие нели големи инвестиции да се реализираат. Тоа е нешто на што нели пак ја кажам, тоа е нешто што е на ниво на држава. Енергетскиот сектор секако и самите инвеститори, пазарот може да помогне да подбутне да тоа се забрза, да речеме, тие реформи да се забрзаат. Меѓутоа најмногу она што изостанува е политичката волја да се решат тие некои работи, затоа како го планираме развојот на енергетскиот сектор, затоа што нели бизнис usual е веќе за жал минато и мора да се работи кон тоа да се иде на трансформација на енергетскиот сектор и што тоа подразбира. Така да тоа е. Инаку имате различни примери за низ, повторно ќе кажам, не значи дека секој пример од таму може да се имплементира во Македонија, тоа е едноставно невозможно. Еве типичен пример е Германија, каде што самиот развој на подготово на сончевата енергија започнат со самите граѓани. Меѓутоа таму и свеста, меѓутоа и куповната моќ е многу поголема. И од тука може да има многу поголемо влијание на тоа како ќе се развива или како ќе се развива и самата регулатива. И околу енергетските зедници, и околу можноста за инвестирање, и околу можноста за нели земање, пак ја кажам, кредити, заеми, да се тоа изгради и така натаму. Меѓутоа и таму не е се сјајно. Например, ви имате Бундес Републики, каде што има регулаторно има проблеми, за пример, за изградба на ветерници. Не дозволува да се градат ветерници воопшто во околина на неколку километри од последното населено место. А ви имате многу населени места, значи имате застој во многу места за изградба на ветерници, затоа што едноставно регулативата тоа не го дозволува. Така да има многу примери, што добри, што лоши. Она што изостанува е таа соработка. Особено, ќе кажам повторно, со соседите кои што се веќе во ЕУ и каде што може да имате ви и заеднички инвестиции, и размена на искуства, и соработка, и така натаму. И тоа е она што би рекла исто така, е доста тешко да премине во некој предан план. Значи, ако вие немате интерес од страна на политичките елити да има таква соработка, тогаш резултатот е тој кој што е. Фокусот е само на оно што е на домашно ниво и от тука е доста тешко после да се увиди што оно што би можело да функционира, а што не. Хала. Добро. Имаме и прашања од тие што не следат. Тамара Славевска-Апостоловски има поставено три прашања. Јас ќе се обидам само да ги распределам и да ги скратам, бидејќи навистина се обширни прашањата. Еве едното прашање ќе го упатам до Александар. Дали како невладена организација имате информации за најавени измени во енергетската легислатива и дали е предвидено воведување на енергетските задруги како можен одговор на енергетската криза и помагање нели на самите граѓани и на оние помали потрошувачи да се справат со пазарните шокови. Добро, интересно прашање. Добро, најверојатно Апостоловска е поинформирана од обичниот граѓанин во Македонија. Да, точно е дека регулативата ќе се менува повторно, барем ние имаме такви информации. Се надеваме дека ќе иде токму во таа насока, значи да се фаворизираат просумер значи пристапот и пристапот кон енергетски задруги. Ние како организација веќе имаме како да кажам, направена иницијатива овие 3-4 години работејќи на темите на енергетска демократија и на правена транзиција, ние имаме веќе една иницијатива за енергетска задруга формирана, во која учествувавме и ние во тоа формирање, но сепак еве во комуникација и со професорите и со експертите од оваа област, како што се денеска Сонја и Драган овде со нас, регулативата не е оформена кај нас за енергетски задруги, за просумер пристапот има многу бариери,
и се надеваме дека со следното следната промена, може би како што кажа професорот Миновски, треба да направиме едно, како да кажам, здружување на сите сили во оформување на одреден документ кој би се доставил до сите влади следни, нели, во кој би имале ние едно, како да кажам, еден патоказ во која насока треба да се движиме баш во овој дел. За правена транзиција, според нашите истражувања, за правена транзиција е потребно не само да инвестира еден, или не е битно една шака луѓе во енергетиката, туку треба да инвестираме сите и тој пристап до производство и потрошу и користење на енергијата да биде што по-демократски. Значи, во тој аспект. Ја би сакал во овој контекст исто да спомнам дека во самата книга која ја најавив, која ќе објавиме со нашите партнери, делот што е за југоисточна Европа, како јужен дел од Европа, го пишувавме Македонија, Хрватска и Србија за нашиот географски регион. Проблемите ни се многу слични, но една работа што јас ја истакнав во книгата е дека сме всушност како регион на Западен Балкан, не само југоисточна Европа, уште по овие 4-5 земји што се во Западен Балкан, сме најзагадувачки. Значи, тој дел не е само овој социјалниот дел на транзиција. Значи, секоја транзиција која е спора, е што по-спора е толку е по-болна. Како и претходно што ние имаме како региони искуство со овие транзиции. Ако е таа долга, што по-долга е таа, толку поише ќе биде, значи, ќе створи дополнителни проблеми и дополнително ќе оптовари и економијата, и населението, и компаниите, значи, нормално. Најзагадувачки регион сме, бидејќи тие 16 термоелектрани кои произведуваат енергија од јаглен, всушност загадуваат повеќе отколку цела Европа, цел континент заедно. Значи, толку големи загадувачи се како Западен Балкан. Затоа јас мислам дека она што го кажа, спомна и Сонја, дека сепак може би и ЕУ треба да се насочи кон нас и може би повеќе да ни помогне за да го решиме овој европски проблем. Ова не е само регионален наш проблем, затоа што загадувањето нема граници. Тој оди преку границата и во Европска унија загадува. Значи, затоа што ова се енормни емисии на стакленички гасови, на CO2 и така натаму. Добро, малце подолго јас ја го проширив одговорот. Ако има уште нешто, Христијан, повели. Секако, граѓаните ги интересира, нели, и актуелната ситуација, која што секако е сериозна и сите не погодува, ги погодува и малите компании, и воопшто, нели, сите. Затоа претпоставам дека е интересот за овие прашања. Во тој контекст има уште едно прашање од истата жена. Имаме едно прашање, дали има програми за енергетска ефикасност за домакинства на владата, за нели поставување ПВЦ прозорци и така натаму. И дополнително прашање, зошто државата и општините не обезбедуваат финансирање на трошоците за поставување на топлински помпи, кои се еднината на системите за грејење и ладење? Дали постојат мерки на европските и светските фондови кои обезбедуваат директна поддршка? Дали може ова пример прашање да го одговори професорот Драган? Ќе се потрудиме, мада не мислам дека владата има своја програма во делот на мерки за енергетска ефикасност за домаќинството, предвидени се за 2022 година. Исто така како што сум информиран, мислам дека има и програма посебна за просумери, односно за поставување на фотоволтаични системи на домаќинствата со помош до 1000 евра, односно по домаќинство по инсталиран фотоволтаичен систем. Што се однесува до ПВЦ прозорци, исто така мислам дека има програма за поддршка на мерки за енергетска ефикасност во делот на ПВЦ прозорци и на други аспекти во делот на енергетската ефикасност. Зошто општините не помагаат, мислам дека беше преку ЕСМ
како државна компанија пред 3 години одредена помош од максимум 1000 евра по домаќинство за замена на начинот на загревање на домот од фосилни горива на топлински пумпи или климоуреди. Таа програма веројатно е продолжена кај некои општини, кај некои не. Со енергетската криза можно е овие средства да бидат пренасочени, да не одат во оваа насока. Меѓутоа, сметам дека енергетската криза треба дополнително да стимулира мерки за енергетска ефикасност и мерки за поддршка на ранливи категории на граѓани. Така да може ова е едно прашање кое невладините организации треба да го покренат на едно повисоко ниво и да побараат такви средства баш во овој момент кога имаме енергетска криза, државата да стимулира енергетски ефикасни уреди, уреди за промена на начинот на грејење од фосилни кон обновливи извори, значи или да кажам поприфатливи за животната средина извори за грејење, за загревање. Така да ова е еден момент и едно прашање кое може би невладините организации треба да го покренат на едно повисоко ниво. Имаме уште едно прашање. Ова е прашање наменето за Сонја, може би едно мало поголемо објаснување во поглед на европските фондови. Прашањето е дали постои фонд за правена транзиција кој што е на ниво на Европска унија, односно е од Европска унија, а ги опаќа државите кои што не се членки, односно што која достапност до тие фондови. Не. Краток одговор, не постои. Тоа е, не постои, нема, не постои таков фонд. Мислам во програмирањето на сегашнава администрација во ЕУ. Нели, буџетот е од 2021 до 2027 година и JTM, значи Just Transition Mechanism, Just Transition Fund се програмирани во склопот на овој EU буџет. И вие што еднаш кога ги испрограмирате тие фондови, тоа е тоа, значи нема тука простор за да се вклучи некој дополнително во текот на исполнувањето на буџетот, значи тоа не едноставно нема начин како да се направи. Постоја тие некои твининг програми така натаму, значи да вие можете да се вклучите во може и заеднички проекти, не знам, со региони од, нели, не знам, Бугарија, Грција, еве, нели, кај што, например, грчкиот регион што е најаглен на лигните, ома добитолскиот, така да не дека нема простор да, нели, заеднички се аплицира за фондови така натаму за одредени проекти, меѓутоа, како фонд наменет за самите држави, тоа не постои. Постои така наречен, нели, постои ИПА финансирање, кој што финансира се, постои тој новиот економик и инвестмент план, значи економски инвестицијски план за Западен Балкан, кој што е негде ка таргетира на 9 милиарди евра и плюс уште плюс дополнителни 20 милиарди евра од јавно-приватни инвестиции, што може да ги собере, меѓутоа тие вклучуваат инвестиции во многу работи, значи и транспорт, и животна средина, и институции, така натаму. Значи не е само наменат, би рекла, за овој процес на декарбонизација. И тоа е оно што станува, повторно ја кажам, на самите држави, дека нели, со ваквите кризи, кои што влијат нели, негативно не само секако на Украина, која што е најмногу погодена со војната, туку нели, имаат и влијање на другите земји, погодува тие што се по-слаби, по-зависни со енергенци. Е оно што останува на самите држави, значи да се договорат и да нели побараат некаков солидарити фонд, можда во периодот додека се нели среди кризата и војната на некој начин. Или оно што би можеле веќе од сега да почнат да нели би рекла да лобираат на некој начин, да во наредниот ЕУ буџет, значи од 2027 година веќе има посебен фонд наменет за Западен Балкан кој што би служил само за таа трансформација. Тоа не би го нели би рекла нели на критика до институциите не само во Македонија, меѓутоа во регионот дека многу често се остава до последен момент. Во 2027 е прекасно да вие барате пари. И треба да се нели отпорано да се види што може да се направи, колку е потребно, нели колку треба да се испрограмираат средства, дали ви имате капацитет да ги преземете тие средства и така натаму. Тоа е нешто што сега треба да почне да се работи реално, за да веќе кога би бил наредниот ЕУ буџет, навистина постои таков фонд кој што би помогнал во овие процеси.
Да, со ова ги исцрпевме сите оние прашања и интересот на тие што не следат за темата правена транзиција. Јас би ви се заблагодарил што одвоивте време и присуствувате на овој вебинар во ова саботно сончево претпладне, да бидете тука пред вашите компјутери. Александар, еве би ти дал тебе збор да го завршиш настанот како домаќин и организатор на вебинарот. Кои се едни наравни чекори што може да ги очекуваме од Изгресонце и од ГЕФ? И тоа што го зборевме со останатите говорници, може би една заедничка акција или иницијатива за некои конкретни мерки во делот на правената транзиција. Повеле. Ти благодарам, Христијан. Прво би се заблагодарил на професорот и на Ристеска. Значи, на вистина, оваа поддршка што ја добиваме од вакви експерти, постојано, би го споменал повторно овде и Стефан Бужаровски, кој исто така ни е на нашите настани постојано. Слушајќи ги нив, мислам дека ќе добиеме вистинска насока. Дефинитивно, мислам дека треба да почнеме со оваа иницијатива што ја спомена професорот Миновски. Јас ги повикувам, значи, сите експерти, невладиниот сектор, научната фела. Во следниот краток период, значи брзо, треба да се делува, затоа што измените доаѓаат во нашата регулатива, верувам, летово. Ги повикувам сите, значи, да застанеме заеднички за оваа транзиција, да земеме заедничка насока и мислам дека така ќе вроди со плод и мислам дека промените во позитивна смисла ќе ги видиме многу, многу брзо на тој начин. Толку би кажал јас, би сакал да ги повикам сите да ни ги следат активностите, ни следат два настани на енергетска демократија во април и во мај. Се надевам сите ќе бидат таму. Се надевам и сите оние што ги повикавме на овој настан ќе се појават заеднички да делуваме. Исто така во средината на мај ќе ја имаме и книгата истражувањето на Зелената европска фондација со партнерите и со Изгресонце, нормално од Македонија, кон средината на мај. Се надевам дека и тогаш, значи, ќе имаме некои настани, веќе се најавени, така да ќе бидеме активни во следниот период, многу активни, може сите да не следат и што повеќе, значи, да се соединиме во иста насока. Ти благодарам, Кристи. Ти благодарам, Александар, и на Сонја и на Драган, како и на сите кои што не следеат преку Zoom. Со ова го затвараме денешниот настан. Ве поканувам на веб страната и на мрежите на Изгресонце, на Facebook, на Instagram, да ги следите сите информации кои што ќе бидат поврзани со објавите, кои што ќе произлезат од говорите на нашите соговорници, и се гледаме на следниот настан. Благодарам. Благодарам. Пријатен ден. Пријатно. Пријатно.